премирот Заев со лежерно и политичко толкување на заедничката историја со Бугарија. Мислам дека има преку 20 на табли во државата сменето, каде што стои бугарски фашистички окупатор. Тоа не е така, Бугарија не е фашизам. Бугарската денешна, актуелна, современа политика, власт, опозиција, сосема се едно, нема излезено од матрицата на живковизмот. На пат кон Софија и Брисел, може ли блокадата да се отстрани со патетика и самопочитување на македонската историја? Политиката не се гради со емоции, не се гради со изјави ад-хок дадени. Мој совет е да држи сварно компетентни луѓе околу себе. Зошто во Македонија се прелеа негаторската изборна пропаганда на бугарското ВМРО? Да не се случи траен прекин на односите меѓу двете страни. Што им оставаме на внуците? Поетиката на Раде Силјан како алманах на генерациите. Јас би препорачал нашите полетни политичари почесто да се дружат со книгите на македонските научници и писатели со цел подобро да се снаоѓаат и во просторот, и во времето. Штипско ново село, галерија на личности од историјата и слика на бугарско-македонската испреплетеност. Ова до мене е куќата на генералот Михајло Апостолски, кој бил прв сосед со Тодор Павлов, едниот претседател на Македонската академија на науките и уметностите, а другиот на Бугарската академија на науките. Гледате Трилинг, добро вечер. Македонскиот премиер Зоран Заев неделова имаше интервју за престижната бугарска новинска агенција БГНС. Неговите одговори беа спонтани и најчесто со емоционални пораки и со можеби недржавнички настап. Забележителна беше и зачуденоста на новинарот и водител на интервјуто со македонскиот премиер Зоран Заев, почитуваниот бугарски колега Љупчо Нешков. Интервјуто на премиерот Заев доаѓа во време кога релациите меѓу Скопје и Софија влегуваат во критична фаза. Македонскиот премиер како да посака да разбие некои историски табуи. Премиерот како да влезе во коцкарска игра. Се или ништо. Реакциите во јавноста од интервјуто на премиерот Заев предизвикаа сериозни критики адресирани до Елинденска број 2 и председ до премиерот Заев за неговиот настап. Не само од стручната, туку и од граѓанската јавност. Во продолжение, прогледнете делот интервјуто на колегата од бугарската новинска агенција БГНС Љупчо Нешков и македонскиот премиер. Еден од поводите за интервјуто беше и минато неделното мој интервју за емисијата Трилинг, во која гостуваше македонскиот претседател Стево Пендаровски, за кого премиерот Зоран Заев вели дека е недоволно искусен политичар. Ние веќе, мислам дека има преку 20 на табли во државата сменето, каде што стои бугарски фашистички окупатор. Тоа не е така, Бугарија не е фашизам. Бугарија е нашиот пријател. Таа во 40... По тази логика, треба, когато говорите с госпожа Меркел, да ја говорите, че се фашисти. Тоа не е точно. Имало некој пат некоја администрација во тој момент на почетокот. После тоа Бугарија се дига заедно со антифашизмот, се бори за слободата, за демократијата и апсолутно е дел од антифашистичкиот фронт. Бугарски, македонски војски ослободуваат територии на, еве знаеме, Крива Паланка, Куманово, целиот регион, Скопје и во целиот овој дел. И тоа е еден убав дел од нашата историја кој што не прави да бидеме уште поединствени или слично. Јас ги кажувам историските факти на кои што мораме да работиме во иднина, заради тоа што периодите наназад тоа не ни го возможиле. Сега треба да бидеме паметни. Сегашните генерации да го тоа промениме во духот на огромното пријателство кое што го имаме, кое што гарантира уште поубава соработка во периодот што доаѓа. В тази врска предполагам че се разграничавате и утврдењето че Бугарија е живковиска држава. Това, предполагам че Стево Пендаровски знае че Тодор Живков од 30 години не е на власт. Секако дека знае претседателот. Верувате и претседателот Пендаровски е пријател на Бугарија. Не е толку искусен политичар како што е Зоран Заев, нормално, заради тоа што работел он со нашите претседатели Борис Трајковски, Бранко Црвенковски, бил во тимовите, беше овде национален координатор за НАТО во мојата влада, е сериозен обшественик и целосно е посветен на пријателството со нашите соседи и со Република Бугарија и секако нашите интеграции во НАТО и во Европската унија. Нема дилеми, некој пат верувам дека јас, не само тој, не сме доволно внимателни со употребата на зборовите.
Председателот Радев не се разликува од премиерот Бојко Борисов. Воопшто не се разликува од Екатерина Захариева. Не се разликува од Каракачанов. Станува збор само за персонални стилови, личен стил. Дали ти се изразуваш на еден начин, јас на поинаков начин. Меѓутоа, главните позиции, главните тези на бугарската политика кон нас или кон тоа како го велат историчарите, така наречено македонско прашање, е идентично во последните 70 години. Основоположникот на тие позиции дека не постои македонски народ и не постои македонски јазик е Тодор Живков. Чи практично бугарската денешна актуелна современа политика, власт, опозиција, сосема се едно, нема излезено од матрицата на живковизмот и од матрицата на нивната комунистичка историографија. Велики го тоа. Не велам дека ние немаме исто така црни петна или нејасни или еднодимензионални погледи во нашата историографија од истиот период. И ние имавме комунизам. Помек, то комунизам. Не велам дека и тука нема простор за прецизирање на некои историски аспекти, кои во тој период од идеолошки причини не се представени како што треба. Значи, целокупната историска вистина за некои историски настани и личности и кај нас не е представена целосно. Меѓутоа, ме прашувате за бугарската позиција. Не можам да видам од 2020 дека нешто битно е различно во нивната аргументација, во нивните тези, во нивните позиции, од тезите, аргументацијата на Тодор Живков и на тогашниот врв на тогашната комунистичка партија на Бугарија. Љупчо Нешков е еминентен бугарски новинар и собственик на новинската агенција БГНС. БГНС располага со архива од 3 милиони вести, 7 милиони фотографии и 85.000 видео сторији вести. Господинот Нешков беше чест соговорник во емисијата Трилинг, кој ги анализираше релациите поточно помеѓу Скопје и Софија. Еве дел од неговите становишта дадени во емисијата Трилинг неодамна. Нити еден официјален премиер, министер за надворешни работи, не го поставувал тоа прашање. Прашањето за идентитетот и за јазикот. Дури Захариева, по време на средата со нејзиниот колега од Македонија, Бујар Османи, јасно го кажа, тоа се ваши работи, никој во тоа, никој не се меша, никој нема намера тоа нешто да го поставува како прашање. Но во Скопје тоа е тема за така наречените патриоти, за да може да избегнат од основниот проблем којто треба да се реши, а тој е сврзан со 1945 година и сето тоа што се случувало тамо. Мене ме чуди како е возможно толку аматерски да постапуваат некои политичари во Македонија. Како е возможно да се збори за блокада за од една држава која прва ве призна, која прва се бореше вие да имате независност, која прва и од 92 до денеска е за 100% независна Македонија и 100% територијална целост на Македонија. Во Болгарија не беше Милошевич и Мицотакис кој што организирава средби за поделба на Македонија. Заборавивте ли грчкото ембарго? Заборавивте ли тоа што се случуваше по време на коронавирусот, кога 15.000 македонци беа спасени по десетици држави по светот, оставени на милос и немилос, и благодарение на Болгарија беа собрани и прибрани во татковината? И сега вие да тврдите дека оваа држава сака да ве блокира и дека има некаков проблем меѓу Софија и Скопје, извинете, јас се чудам како е возможно, и вчера го слушам председателот Пендаровски, кажува, ние може да подпишеме секаква декларација, ако за тоа на Софија е потребно. Ама видите, политичарите треба да носат одговорност. Тоест, во Скопје може да се подпишува све што е потребно на меѓународен план и после да не го исполнуваме. Многу безодговорно е. Македонскиот премиер Зоран Заев жали по интервјуто за бугарскиот БГНС. Според него, вели, жалам што моето интервју за бугарскиот медиум предизвика толку силни негативни емоции за кои сум целосно свесен и кои ги знам и разбирам. Во ова издание на Трилинг, мој соговорник е университетскиот професор Мерсер Билјали. Професор Билјали, на кому би му верувале? На искусниот политичар Заев, на паушалниот лидер и премиер Заев, или понекогаш наивниот Заев? Или на сите тројца?
може би треба да им се верува, јас не би сакал да биде во неговата кожа. Но реално не му е лесно, но многу што мој совет е сега и од позиција што не сум негов советник, значи мој совет е да држи сварно компетентни луѓе околу себе. Значи политиката не се гради со емоции, не се гради со изјави ад хок дадени под тензии или нешто слично. Значи мора да имате сериозна анализа и да работите на таа анализа. Тоа професор... реално е диагноза, мора да имате правилна диагноза за да почне со лекувањето. Но познавајќи го него, мислам дека целта му е добра и искрена, но проблемот е многу покомплициран од колку што можеме ние да предпоставуваме. Професоре, кога гледавте интервјуто, кој беше вашиот прв впечаток? Добро, мојот впечаток е познат дека се работи за човек кој сака да постигне нешто на брзина и целата реторика се врти околу тоа, иако по тоа гледа дека таа не е баш толку корисна. Професор Билјани, се чини дека се обидувате да го релативизирате интервјуто на премиерот Заев, кој очигледно имаше сериозни реакции, лавина на реакции и од стручната јавност, но и од граѓанскиот сектор. Па веќе реков дека тоа е резултат на постојните односи, тензии и трасирањето по секоја цена мора нешто да се постигне и тоа доведува до ирационално. Не само како реторика, туку како однесување. Така што не би се фокусирал на тоа. Тоа е само температурата на болеста. Реално, значи, како обштество, нам ни се проблем круцијални сегменти што сме во еден ниво, кај што ни се брза многу, оти не премина, значи, држави кои биле 20 или 30 години зад нас. Значи, ај кај биле бугарите пред, предпоставува, 30 години, кога се појави прв пат плурализмот, кај биле романците? Или дури и Албанија, и не знам која друга држава. Значи, ние толку стагнираме, трошејќи енергијата за неважни работи, дури опасни работи, па и штетни работи, и сега доаѓаме зашто возот ни доцни, и сега се ќе направиме за жал. Во лоша смисла, значи, да купцуваме возот или да критикуваме сегменти кои се наше обстојување тука у средина и така натаму. Мислам дека треба да престанеме да ги експлоатираме главните определби, кај што спаѓа, значи, и преговорите и за членувањето во Европската унија, како некоја своевидна борба меѓу живот и смрт. Значи, треба да се следи процесот. Треба да се развија процесот, да се помогне процесот. И тука емоциите, значи, треба да се исклучуваат. Ако нешто работите со емоции, значи, сте во диспропорција со реалноста. Преговори по секоја цена, затоа што сме ветуали, мислам дека е многу штетно. Оте тоа е чисто празно. Дури и да почнеме преговори. Ја не сакам да ширам песимизам, но сигурен сум дека ќе ни треба најмалце 20 години да ги завршиме преговорите. За разлика од рано, кога порано што за 5-6 години ги завршувале државите кои веќе се зачлените во Европската унија за 5-6 години тие преговори. Сега веќе не е така. Тоа не поради тоа што се заострени во голема мера критериумите за членување во Европската унија, туку реално Европска унија сега се наоѓа во една многу чувствителна фаза. Таа сега е во собствена борба или внатрешна војна како понатаму, како треба да функционира, што треба да се смени, што со Брекзит. Од премиерот Заев се бара одговорност за лошото
менаджирање и преговарање со Бугарија. Што вие би му сугерирале на македонскиот премиер? Сега е многу тешко од ова позиција да му сугерирам. Ја мислам дека веќе е доца да се разговара како да се почне нешто кај што е постигнат еден ниво, кај што ги сега колективните емоции. Ја мислам дека многу порелаксирано требаше да се пристапи кон опрашање. Дури после зачленувањето на државата во НАТО, апсолутно немаше толкова потреба да се подигнат очекувањата толку висока, дека ќе стартираме со преговори и дека преговори брзо ќе завршат. Апсолутно не се десува со реалност. Значи, сега е многу досна да се сугерира, но треба стварно да се престане да се наелектризира ситуацијата и тука и там. Има ли простор од одговорност? Одговорността повеќе се врзува за личното чувство, отколку за сугестијата од надвор. Оти, ако ги слушате, пораки од надвор, ти од старт ќе ви кажат дека треба да сносите одговорност за нешто. Значи, тоа е повеќе внатрешно чувство. Лично мислам дека треба по-кохезивно да се действува тука и внатре. Значи, со опозицијата би треба да се изнајде колку и да мислим дека е таа лоша. Колку да го сакаме да ја сатензираме таа опозиција. Реално таа ни е потребна, оти градиш позиции, значи за понатамошните преговори или понатамошните постапки. Вакви односи внатреш кои ги имаме ние тука се нездрави и многу штети за било какви позиции и за преговори со соседи и за преговори евентуално за Европската унија. Премногу, значи, партизирано ги прифаќаме работите и кај, за жал, и кај албанскиот дел, и кај македонскиот дел. Значи, на победникот се му следи, на губедникот ништо. А често тој победник на нелегален начин е дојден до таа позиција победник. Дали после ова телевизиско интервју односите Скопје-Софија ќе одат во насока на затоплување или уште подлабоко продлабочување на диаметрално спротивставените позиции? Политичките позиции ќе почнат помалце да се смират, но реално внатрешните политички чувства се провоцирани во голема мера и тоа е многу проблем по тоа да преземете одредени дејства. Јас мислам дека сепак ќе има нешто и во декември во однос на преговорите од толку тоа. Какви се според вас шансите до крајот на германското председавање да се одржи прво? Ја мислам дека ако сакаме со проценти да калкулираме, значи тоа е негде 80% би кажа дека има шанси, но веројатно би треба да има некакво покритие. Дали што е тоа покритие во однос на бугарската страна? Дали ќе биде некоја напишана официјална изјава, дали ќе биде некако анекс, каква декларација? Значи мора да има покритие од другата страна за да почнат да преговорите, иако според мене ние цело време во емисијата разговараме за таа тема, не можам никогаш да го разберам зошто толку тензично по секоја цена мора да стартират преговорите сега и веднаш. Нема да биде крај на светот доколку не започнат преговорите наскоро. И нема да биде ни крај на светот, ни почеток на светот. И да почнеме, и да не почнеме. Веќе реков, ја мислам дека 20 години не чека тешка судбина со преговорите понатаму. Затоа спасот треба да се го бараме паралелно, значи, со тоа што се вика мал Шенген. Велите на Македонија и се брза, но дали ова брзање може нас да не однесе во амбисот, со непромислени чекори и одлуки? Мислам дека е губење време брзењето, значи, оти ние брзаме по патот кој што не води никаде. Значи, треба да брзаме кон патот што води некаде. И често аналитичари или политичари знаат да кажат да, ама
кажете која е алтернативата. Ја мислам дека погрешно се поставува прашање. Не каде е алтернативата, туку каде е излезот. Значи не е во прашање тоа дали треба да напуштиме еден пат, како што е за членове во Европската унија, што е главна цел, стратешка цел, може би единствена цел. И тука не може да разговараме за друга опција или алтернатива. Туку како да најдеме нешто кое е компатибилно со тоа? Истовремено значи и процес во Европската унија, а и развој на внатрешните капацитети, интеграција и поголем пазар. Или дури и заеднички пазар. Тоа што популярно се вели. Во последната ваша колумна велите Бугарија не е виновна. Кој е крив што односите меѓу Скопје и Софија се заладија и наместо дипломатски речник, реториката се претвори во конфронтација и нетолеранција? Што се случи, значи, што толку стагниравме? Значи, дали ние со нашите големи пропуси, создадовме еден слој, ја слободно би го нарекол криминален слој, на кој сега на скут му седнуат сите влади. И не случајно имаме ваква ситуација и тотална стагнација. И не преминуваат сите други држави. И претекнуваат сите други држави околни кои биле многу зад нас. Значи, нешто сериозно смеа сгреши работа ние тука внатре. И та зграпчена држава која според мене постои веќе 25 или да не кажам 30 години, продолжа уште и сега. И денес. Значи, како ние од тоа да се спасиме, па да тргнеме спорелаксирано кон насоката што ни е целта. Мислам дека ако криминалот се прави... Професори, денес го делите истото мислење дека Македонија е заробена држава? Ја мислам дека да. Дури и да донесете најголем идеалист кој би сакале да ја спаси оваа држава, во овој момент е тешко, затоа што сегментите или корените или пипалата на тој октопос се многу јаки и многу долги. Најголемата опозицијска партија и дел од албанските опозицијски партии сметаа дека може би треба да се формира влада на национален спас. Како вие гледате на оваа идеја? Јас не би го рекол влада на национален спас. Јас би го би ја нарекол влада за прогрес. Што има лошо во Германија колку години? Некои 3 или 4 мандати, значи имаме таква влада под наводици на национален спас. Значи десната партија со левата партија коалицират толку години затоа што општ интерес. И во една Германија која се има среден. А зошто ние не можеме да седнуваме и да трасираме заедничка политика и главните фактори да бидат дел од таа политика. Дури да имаме експертска влада, значи да ги избираме најдобрите познавачи на секоја материја посебно, за да процесот тргне. Вака структура политичка, па и владина, која во себе има нешто испод просекот, не верувам дека ќе стигнеме на некоја точка која ќе биде, за која ќе се пофалиме. Сметате дека оваа влада, која е политичка, ќе успее да истурка цел 4-годишен мандат? Не верувам. Што значи дека може би со локалните многу, дијаја нови предвидени да, парламентарни избори? Не се исклучува тоа. Сите состојби, сите параметри не наведуат долг век на ваквата влада и верувам дека и самите влада тие се свесни на тоа и што побрзо се изнајде некакво решение. И да се тргне од луѓето, да се измори на секакви избори. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Следете интервју со университетскиот професор Мерсер Билјалија. По кратката пауза за реклами, продолжуваме со следните теми за ово издание на Трилинг. Јас би препорачал нашите полетни политичари почесто да се дружат со книгите на македонските научници и писатели, со цел подобро да се снаоѓаат и во просторот, и во времето.
Ова до мене е куќата на генералот Михајло Апостолски, кој бил прв сосед со Тодор Павлов, едниот претседател на Македонската академија на науките и уметностите, а другиот на Бугарската академија на науките. Македонскиот јазик е столбот на суверената држава. Основоположниците и кодификаторите на македонскиот јазик оставиле аманет на современите македонски книжевни поети да го чуваат и афирмираат македонскиот јазик. Македонскиот јазик е широко познат. Тоа е дел од светскиот лингвистички атлас. Дел од неговите 24 авторски книги се преведувани на англиски, полски, романски, украински, словенечки, албански и бугарски јазик. Во Трилинг, реч на писателот и издавачот Раде Силјан, кој во два мандати беше председател на Друштвото на писатели. Во продолжение неговите становиште и размислувања околу македонскиот јазик. Моето искажување ќе го започнам со една круцијална мисла на Темко Попов, кој уште во 1888 година забележал дека националниот идентитет кај македонците е толку развиен што и Господ Исус Христос да слези од небото нема да ги убеди македонците дека се бугари или срби. Таа негова мисла, проткаена низ многу векови, се надоврзува и на мислата на Јоаким Крчовски, Кирил Печиновиќ, кои први ја основаат нашата литература, но најизразито ќе се оствари во делата на Прличев, посебно во антологиската песна 1762 лето, како и во Тага за јук од Константин Миладинов, но круна на сето тоа е зборникот на македонски народни мотворби, во кои се застапени 746 македонски песни и 58 бугарски песни. Во овој дух се надоврзува и една ретка личност, Татанас Раздолов, близок соработник на Гоце Делчев, кој во 1902 година ќе објави и песната «Слобода или смрт». Инаку, Атанас Раздолов е автор на 15 книги, кои, за жал, кај на се уште не се доволно истражени и проучени, кутрете, чинете и сами инакај правдините. Ова негова мисла, песна, антологиска според моите убедувања, во најубава смисла ќе се оствари и низ делата кои ќе се појават на македонски народен говор, посебно драмите на Бојдан Чернодрински, македонска крвава свадба која во Софија е играна во 1900 година, и при тоа Чернодрински секогаш внимал артистите добро да го владеат македонскиот јазик тие што настапуваат во представите. Доаѓаме до најзначајното остварување во меѓу двете светски војни, Бели мугри на Кочо Рацин, авторот кој навистина на најубав начин го препозна и го најави преродувањето на македонскиот литературен јазик, кој веќе се кодифицираше во 1945 година. Со значи дека ние како народ не сме дрво без корен, во светот се објавени илјадници книги од македонски автори на многу странски јазици, но најмногу се објавени во Србија, потоа во Бугарија, во Руманија и во ред други држави, што значи дека вистината за Македонија низ литературата многу е добро пласирана. Во овој поглед, јас би препорачал нашите полетни политичари почесто да се дружат со книгите на македонските научници и писатели со цел подобро да се снаоѓаат и во просторот, и во времето. Воспротивно, ќе газат како потрнје, боси потрнје и на крај ќе создадат непријатности во поглед на нашата реалност. Е сега што се однесува до релацијата македонски писатели, бугарски писатели. Според моите сознанија,
od 1991. godina pa sve do danas u Bugarija se objavljeni okolo 200 knjige od savremeni istaknati makedonski pisateli, na koji se razbira na povećato pišuva prevod od makedonski na bugarski jazik. V ovaj pogled nije sme na vistina i v ofanziva sme bile v ove izminati tri deceniji, zašto od Bugarija v Makedonija se prevedeni oko 120 knjigi. Među drugo, to je sponesov i jedna knjiga antologija na makedonskata poezija, što izleze vo Sofija, a je priredi Roman Kisjov, jedan dobar poznač i na makedonskiot jazik i na makedonskata literatura, so prekrasen predgovor. Во 2005 година ние објавивме култната книга на бугарската литература под игото од Иван Вазов, на која јасно пишува дека превод од бугарски на македонски јазик. Истата ова книга во мај месец 2005 година ја промовиравме во салонот на бугарската амбасада во Скопје. Писателите, она што може да направат, најверојатно другите, конкретно политичарите, можат и да го растурат. Во тој поглед, мислам дека интелектуалната сфера во Македонија нема да одозволи и се надам дека и во Бугарија нема тоа да одозволат. Штипско Ново село е приградска населба која е оддалечена 5 до 6 километри од центарот на Штип. Во Штип се родени или се сретнуваат патиштата на најголемите великани. Даме Груев, Никола Карев, Тодор Александров, првиот македонски председател Киро Глигоров е токму од Штип. За македонските великани, за историјатот. Алманах на Игор Стојанов. Штип со локалните избори е во центарот на вниманието на политичката јавност. Секогаш овој град бил јадро на политичката елита. Место од каде тргнувале многу нови идеи и развој. Важноста да се биде и освои Штип била голема низ годините наназад. Штип и Штипско Новосело се местата каде се родили или действувале Тошо Арсов, Ванчо Прке, Славчо Стојменски, Гоце Делчев, Даме Груев и многу други идеолози на сегашната македонска држава. Подбрани луѓе живееле овде. Богати, влијателни, кои да речеме нивниот авторитет не само во поново време и во постаро време нивниот авторитет бил главен. Многу има да се кажува за Новосело. Значи, овде се родени сите наши великани. Ако сега зборуваме за новото време, кога Македонија се осамостои, исто така речи си сите беа штипјани на брвот. И во црквата, и председател Киро Глигоров е роден во Старконак, ама мајка му е новоселка. Штипското лоби е исклучително влијателно од поставувањето на темелите на Македонија, па се до ден денес. Од Илинденците, па преку Еммануел Чучков, внук на Ефрем Чучков, па Михајло Апостолски и Тодор Павлов. Ова до мене е куќата на генералот Михајло Апостолски, кој бил прв сосед со Тодор Павлов, едниот председател на Македонската академија на науките и уметностите, а другиот на Бугарската академија на науките. Двајцата први комши преговарале за клучни прашања на две различни страни. Во Новосело, нивните куќи ги дели оваа мала уличка од Калдрама. Малку подолу е местото на изгорената куќа на Тодор Александров, а потаму од спротива на господин Михајл. Штипското лоби имало огромно влијание и во првата македонска влада. Никола Клюсев како прв премиер, а Киро Глигоров како прв председател. И двајцата родени штипјани. Едно стратешко место уште од римскиот период. Значи, за време на Отоманската империја. И да не зборуваме за сите, за време на војните, за време на формирање на влади, на туги администрации. Имале секогаш учество штипјани. Ако го кажам штипјани, тоа значи луѓе од Новосело, затоа што оној Штип за кој ние зборуваме во минатото е Штип на турското население, еврејското население, многу доцна се приклучува христијанското население, а вистинскиот христијански Штип, ако зборуваме за христијанскиот Штип, е Новосело. Во него живееле одбрани луѓе. Вреди да се спомене и Цвета Апостолска, која е сестра на Киро Глигоров, а сопруга на Михајло Апостолски. Таа била службеник во тогашната УДБА.
Во тоа лоби влијание има и Стојан Мишев, револуционер, близок соработник на Тодор Александров, инаку татко на Нада Глигорова, сопруга на Киро Глигоров. Лобито од Штип оди и преку Асан Керим, татко на Срджан Керим, член на извршниот комитет на СРМ, предпратеник во Сојузното собрание и одговорен за економски односи со странство. Богатите археолошки слоеви врз кои лежи градот Штип, неговата исклучителна геостратешка положба во средината на Брегалничкиот басен, понатаму истата оддалеченост од Софија и од Солун, како и близината на Скопје, а и вкрстувањето на трговските каравани низ градот, направиле градот да има исклучителна историска основа, а ако врз таа основа се додаде големиот, односно огромниот слободарски дух кој го имал и градот Штип, а особено ново село, отварањето на првите училишни, односно црковни келини училишта, присуството на Даме Груев, Гоце Делчев, Петар Попарсов е неминовно, предизвикува тоа да во Штип не само да се создадат револуционери од таков ков кои ќе бидат носители на целата револуционерна активност, туку и учители чија традиција ќе би денес ја носи универзитетот кој е формиран во градот Штип. Штип дал луѓе кои што вршеле влијание и надвор од границите. Споменатиот Тодор Павлов во Бугарија, но и неговиот сограѓанин, штипјанецот Љубомир Милетиќ, кој бил исто така председател на Бугарската академија на науките, а во 1920 година и ректор на Софискиот универзитет. Малку знаат за Сабахатин Заим, роден штипјанец, кој станува советник на председателот Абдула Гюл во Турција, или Мехмет Текин Ариборн, кој во 1973 година станал веде председател на Турција, човек роден во Штип. Во Штипско ново село живееле и Ѓорче Петров, Петар Попарсов, Даме Груев и Гоце Делчев, кој тука ја положил револуционерната заклетва и ги поставил темелите на Македонија. Сите тие куки денес се во приватна собственост и според надлежните многу е тешко да се задржи нивниот спомен. Заштитата е навистина скапа работа, ние како држава вложуваме колку што може, нели колку што може една мала држава да вложи во тој дел. Меѓутоа треба да спомнеме дека тоа се приватни куки, дека процедурата е малку покомплицирана, бидејќи треба тоа да биде взаемно да се работи, држава да помага во оној дел каде што може. Меѓутоа надлежноста на Завод Музеј Штип е навистина на високо ниво, каде што тие редовно се пратат, редовно се праќаат извештаи, се прави валоризација. Тој дел од ново село е ставен и под заштита комплетно, значи не може да се гради на своја рака. Оној дел законскиот навистина се почитува до крај. Меѓутоа финансиските средства знаеме дека се проблем за сите. Штип и Штипско ново село кријат преку стотина значени функционери и влијателни личности. Штипското лоби има континуитет и до ден денес. Јордан Мјалков, татко на Сашо Мјалков и чичко на Никола Груевски. Двајцата братучеди, кои не завршија многу славно, но до неодамна има речиси апсолутна власт во државата. Тие исто така се со потекло од Штип. Мислам дека како и бројни случаи досега, историски, особено на Балканот, надворешно политичките прашања се користат за добивање политички поени на домашно тло. Мислам дека Бугарија навистина неоправдано стави вето на, иако тоа е неформално вето, не постои одлука официјална за ветоизирање на Република сега Северна Македонија. Мислам дека непотребно ја искористи таа карта на добивање политички поени моментално владачката овај коалиција на чело со премиерот Борисов. Нов предизвик во договорот за добрососедство и пријателство. И двете страни се обидуваат да испратат пораки на смирување и доближување на позициите, особено откако Бугарија стави вето на одржување на првата меѓувладина конференција со Европската Унија. Ќе успеат ли двете страни да изнајдат заеднички јазик? Во ова издание на Трилинг, мој соговорник е Златко Конјунџиски, магистар по меѓународна политика и меѓународно право. Добре дојдовте во емисијата. Добро ве најдов. Господин Конјунџиски, на што се должат овие конфронтации на релација Скопје-Софија и зошто Бугарија одлучи сега да стави вето на првата меѓувладина конференција со Европската Унија, а не ги отвори деликатните прашања уште во приприемот на земјата во НАТО, например?
Мислам дека како и бројни случаи досега, историски, особено на Балканот, надворешно политичките прашања се користат за добивање политички поени на домашно тло. Мислам дека Бугарија навистина неоправдано стави вето на, иако тоа е неформално вето, нели, не постои одлука официјална за ветоизирање на Република сега Северна Македонија. Мислам дека непотребно ја искористи таа карта на добивање политички поени моментално владачката овај коалиција на чело со премиерот Борисов и влезе во еден процес кој што јас се надевам дека кратко ќе трае на блокирање или повторно балканизирање на прашање кое што треба биде европско прашање, се работи за европска интеграција на Република Македонија. И непотребно влегување во блокада на нашиот прием, односно почеток на преговори за прием во Европската Унија. Има ли спорни прашања според вас во меѓудржавниот договор? За договорот 2017? 2017. Спорни прашања? Спорни прашања, ние правниците љубиме да кажеме како сака, ако се сака да се најдат спорни прашања, ќе се најдат. За мене лично, мислам дека е договор, и тоа го напишав на Facebook статија уште 2017, која се објави 2 август или 1 август, дека е подпишен договорот, дека е симетричен договор, дека е договор кој што гради заедништво и соработка меѓу двете држави, онака како што тоа доликува на две возрасни, сега веќе созреани, две полнолетни држави. Така што се работи за прашање на толкување секојаш на договорите. Меѓутоа, мислам дека е, значи, прво, симетричен, второ, потребен, трето, корисен договор. Како до успешен епилог во ситуација кога двете страни за сега велат ќе најдеме, ќе се обидеме да најдеме заеднички јазик? Најзначајно во конфликти, во она што се нарекува решавање или преговарање при конфликти меѓу држави, теоретски, ама тоа го потврдило и праксата, е да не се случи траен прекин на односите меѓу двете страни. Мислам, тоа е релевантно и за меѓучовечките односи. Најлошо е кога нема да зборуваме повеќе меѓу нас, кога сме скарани и не сакаме да се видиме очи, народски кажано. Меѓутоа, мислам дека не е ситуацијата доведена до таму. Бугарија не сме да забори на собствената улога на европска држава, на некој кој што треба вистински и со реални чекори да го поддржува приемот на членството на други држави нечленки во Унијата, не само од аспект на добра волја, туку и од аспект на договорот кој што го има со Македонија, каде што изрично е наведено дека треба да споделува добри искуства и примери со нас. Господин Коњиќиски, од македонска страна се соопштува дека по дипломатски канали се прават обиди со идејни предлози, идеи да се премостат разликите. Постојат ли според вас реални шанси до завршување на германското преседање со Европската Унија, двете соседни земји да ги надминат проблемите? Мора да го поздравиме германското председателство од аспект на тоа што мислам дека вложи доста дипломатски чекори, доста дипломатски напор и направи повеќе чекори кои што одеа на линија на разрешување на ова прашање. Сепак, нели, финалната одлука е на двете инволвирани страни, како и во други случаи, што се историски потврдени. Не би сакал да давам прогнози вон од аспект на рок. Зошто? Бидејќи тоа, мислам дека е некоректно и од страна на Бугарија што го бара сега како еден од трите услови за влез на, за почнување преговори, за таа мапирање на имплементација на договорот. Во однос на условите, вие и во вашата колумна за Фактор велите трите услови на Екатерина Захариева се неосновани и тоа за Бугарија е контрапродуктивно.
Проблематично е кога двете страни не се разбираат зашто зборуваат. Така искочи сега прашање во конкретно со заедничка или споделена историја зашто зборуваме. Имаме различно сваќање за еден ист термин, очигледно, од преговарачки аспект сега кога гледаме целата работа. Така што тука многу често е корисно разговарањето на ниво на експерти. Значи, надвор од новинарските или јавните очи, очите на јавноста, тоест, и може би е паметно да со ладни глави се отворат тие прашања кои што јавноста ги смета кај нас и кај нив за горливи. Ја заговарате тезата на притисок и врз Македонија и врз Бугарија, но ставот на Брисел е дека станува збор за билатерален проблем и дека двете земји сами треба да го решат. Мислам дека ставот за билатералното решавање на проблемот е од друг аспект. Брисел смета дека овие спорови или овие спорни точки што ги има Бугарија не треба да ги поврзува со процесот на преговорите, со отварањето на процесот на преговорите. Од тој аспект, ние на билатерална основа, во некоја временска рамка, која што можеме и да утврдиме, треба да го решиме она што е спорно за двете страни. Господине Коминџиски, разговорот ќе го завршам со еден цитат од университетскиот професор од Софискиот университет Климент Охридски. Бугарија со блокадата кон Северна Македонија прави стратешка грешка во својата надворешна политика. Всушност, работи прво против себе, ја забавува интеграцијата и поврзувањето на регионот, необходни за собствениот просперитет. Го поддржува антибугарското расположение во Македонија и паѓа во меѓународна изолација. Се согласувам без малку целост. Уште една работа. Народи и јазици не се признаваат. Се признаваат држави. Бугарија тоа навистина пријателски го направи прва за Република Македонија 92-а, како прва држава која што ја призна независноста, независната македонска држава. Мислам дека треба да продолжи по тој пат. Ви благодарам за гостувањето во мисијата. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, следевте разговор со Златко Коминџиски, магистар по меѓународна политика и меѓународно право. Што ќе речат нашите внуци се почетните зборови и насловната страница на најновата книга на писателот Раде Силјан. Мислам дека оваа насловна песна од Раде Силјан содржи тестаментални пораки за мигот, но и вечноста. Што ќе речат нашите внуци за нас и за нашите заблуди? Ги продадовте коњите, уздите и подковиците. Ги загадивте изворите, реките и езерата. Ги угаснавте старите фенери на глуви уши спиете, ни ги украдовте на смевките на кочи од сказни патувате. Ах, што ќе речат нашите внуци за нас и за нашите заблуди? Го извалкавте образот, испуганивте устата, ги продадовте тапиите, не бележавте со пален знак, на провев не оставите ветрот да не вее. Но што и да речат и преречат нашите внуци, ние нема да им одговориме, зашто во мумии ќе се претвориме. Следевте Трилинг, ви благодарам на вниманието и следете на идната недела во исто време, петок, 18 часот и 15 минути на телевизија 24. Довидување од мене.